почитувани, обезбедуваме сигурна и стабилна иднина за ФК Пелистер. Чест и задоволство ми е денеска да сообщам дека фирмата Спортбит е новиот собственик на 75% од акциите на фудбалскиот клуб Пелистер. Со ова се исполнува даденото ветување на господинот Христо Кондовски за финансиско стабилизирање и развој на клубот. На сите во клубот денеска веќе им се исплатени за останатите долгови. Во брза иднина ќе се формира нова управувачка структура на фудбалскиот клуб Пелистер, која во иднина ќе го води клубот кон поголеми дострели како на македонската, така и на европската сцена. Наша прва цел ќе биде ова година да го стабилизираме клубот и да обезбедиме финансиска стабилност на истиот и да обезбедиме сигурен обстанок во првата македонска фудбалска лига. За прв пат во историјата на битолскиот спорт, навивачката група Чкембари денеска и официјално ќе ги добие ветените 10% од акциите на клубот. Со ова, гласот на Чкембарите ќе се слуша и во управувањето на нашиот бренд ФК Пелистер. Голема благодарност до инвеститорот за подарените акции на навивачката група Чкембари. Ова е прв пат во историјата навивачка група да во Македонија да учествува со акции во еден клуб и се надеваме за понатамошна соработка дека ќе биде Пелистер број 1 во Македонија.